Се ноѓаме на средината од оваа работна недела. Вие ги следите вестите на телевизија Свет што имаме подготвено за денес. Останете со нас и ќе погледнете по рекламите. Поројните врнежи од дожд предизвикаа поплави на населени места и плодни површини во Скопје и Тетово. Поплавите за жал предизвикаа човечки загуби како и големи материјални штети кои непосредно го погодија населението, зашто веднаш беа преземени соодветни мерки за ублажување на последиците предизвикани од поплавите. Во текот на вчерашниот ден екипи од јавното комунално предпријатие Комуналец од Свети Николе и изведничкиот одред Гоце Делчев од Свети Николе беа во Скопје за да им помогнат на жителите чии куќи беа поплавени. Локалната самоуправа Свети Николе исто така помага со испраќање на тим со две возила, цистерни со вода за пиење и цистерна со вакуум за црпење на вода од објекти и со донирање на хигиенски средства. Во акцијата за собирање на помош се вклучија голем број на граѓани, фирми, организации и институции од Свети Николе, каде се собра околу 2 тони вода, храна и хигиенски средства. Црвениот крст на Република Македонија, согласно информациите добиени од терен, апелира да се донираат следните артикли: конзервирана храна, бебешка храна и пелени вода за пиење, средства за хигиена, средства за дезинфекција. Сите хумани граѓани од општина Свети Николе кои сакаат да донираат и да помогнат на настраданите во Скопје, можат тоа да го направат на собирниот пункт кој се наоѓа во центарот на градот секој ден од 8 до 17 часот. Со овој пункт на донација, Организација на жени на Општина Свети Николе заедно со други граѓански дружења, со Црвен крст, со изведници, вклучувајќи и Општина Свети Николе, Дом на култура и другите институции, значи се вклучија во помошта на поплавените лица од Скопје за да ги помогнеме, собирајќи финансиски средства, собирајќи вода како најпотребна за моментално како потреба на овие жители кои што се поплавени, исто така и граѓани има што донира и облека. Така да ги повикувам сите жители на Општина Свети Николе кои што може да помогнат во однос на своите можности, дали финансиски или со материјална подршка, да дојдат. Секој ден ќе биде отворен овој пункт. После поплавите кои се случија на 6 и 7 во Скопје, граѓаните на Општина Свети Николе и ние како Општинска организација на Црвен крст, заедно во координација со Општина Свети Николе и невладини организации од Општината, како што се Организација на жени, изведнички одред и останати, се организиравме и притекнавме во собирање на помош за настраданото население на територијата на Општина Гази Баба и на територија на цело Скопје и Тетово. Како резултат на нашата акција беа собрани и испратени досега околу 2 тона храна, 2 тона вода за пиење и преку 500 килограми на средства за дезинфекција и хигиена. Акцијата продолжува и понатаму и се надеваме на поголема излезеност на граѓаните за помош на настраданото население во Скопје. Австрија ќе додели 500.000 евра помош за Македонија по поплавите од Фондот за елементарни непогоди во странство, соопштено е денеска во Виена. Министерот за надворешни работи на Австрија Себастијан Курц прецизира дека тие средства ќе бидат ставени на располагање на австрискиот и на македонскиот Црвен крст. Средствата треба да бидат искористени за евакуирање на лицата во привремени престојувалишта. Се подразбира дека Австрија како партнери помага на Македонија, не смееме да ги оставиме луѓето по ова невреме на цедило, се вели во соопштението.
До Државната изборна комисија до изутринава до 8 часот пристигнале 3537 барања за регулирање на избирачкото право од вкупно 39502 граѓани кои се на списокот со спорни записи по вкрстените административни проверки на избирачкиот список. Од овие 3537 барања комисијата прифатила 3359, во фаза на разгледување се 122, 56 во обработка. Барањата може да се поднесат во подрачните единици одделени на Државната изборна комисија како и електронски. Државната изборна комисија на својата веб страна има објавено линк провери и пријави се преку кој граѓаните можат да пристапат до списокот со спорни гласачи и веднаш до него да најдат електронско барање за регулирање на избирачкото право. На овој линк можат да се најдат и информации колку лица се пријавиле до Државната изборна комисија, а кои биле на списокот со спорни записи. Се очекува комисијата да интензивира кампањата во последната недела пред истекот на рокот за пријава 19 август. Уште една можност за пријавување граѓаните ќе имаат за време на јавниот увид пред предвремените парламентарни избори, што се очекува да се одржат до крајот на 2016 година. Општина Свети Николи и Агенцијата за вработување на Република Македонија објавуваат јавен оглас за сите евидентирани невработени лица кои се заинтересирани да се вклучат во програмата за општинско корисна работа за работно ангажирање со скратено работно време во период од 6 месеци заради стекнување на вештини и постепено вклучување на пазарот на труд. Евидентираните невработени лица кои ќе бидат вклучени во програмата општинско корисна работа ќе бидат работно ангажирани со скратено работно време со 20 работни часови неделно, при што за време на работниот ангажман од 6 месеци статусот на невработените лица останува непроменет, а на невработените лица корисници на социјална помош за време трајање на работниот ангажман ќе им биде активно правото на користење на социјална помош. Работните позиции кои се опфатени со овој оглас се однесуваат на ангажирање на едукатор по физичка активност на децата од предшколска возраст во детската градинка и лицата со посебни потреби при дневниот центар, едукатор по англиски јазик за децата од предшколска возраст во детската градинка, психолог за децата во детската градинка и домашни помошнички на мајките во чување бибиња или деца до 4 години. Заинтересираните невработени лица пријави за учество во програмата Обштинско корисна работа можат да подигнат и да поднесат во Агенцијата за вработување, Центар за вработување Свети Николе во период од 8 до 31 август 2016 година. Со ова информација го завршувам информативниот блок. Останете со нас во положение, следуваат вестите од спортот. А еве што имаме од спортот за денеска. Награда за титулата, нов договор и двојно поголема плата за раниери. Неверојатниот Майкл Фелпс со уште две нови олимписки злата. Ново чудо во Рио падна и Серена Вилиамс. Клаудио Раниери ја добио очекуваната награда за освоената титула во Премиер Лигата, откако италијанскиот стручнак денеска подпиша нов договор со Лестер со важност до 2020 година. Раководството на Лисиците веднаш по освоениот трофеј најави дека искусниот стручнак ќе биде дополнително награден покрај премијата од 2 милиони фунти за титулата, а преговорите за нов договор финишираа на помалку од една седмица пред стартот на новата сезона. Майкл Фелпс ја збогати својата олимписка колекција со уште две нови златни медали во Рио. Американскиот пливач сега има 3 златни медали од Рио и вкупно 21 олимписко злато од рекордните 25 медали од олимпијадите. До јубилејниот 20-ти медал Фелпс стигна со победата над големиот ривал и бранител на титулата Чад Деклоз во трката на 200 метри пеперутка, во која исплива време од 1 минута 53 секунди и 36 стотинки, а јужноафриканецот имаше 1 минута 54 секунди и 6 стотинки и не стигна ни до подиумот. Ново неверојатно тениско чудо се случи на олимпискиот турнир во Рио де Жанейро по Нова Ѓоковиќ. На машкиот турнир елиминирана е и Серена Вилиамс, најдобрата светска тенисерка, и тоа во осми на финалето. За чудото се погрежи украинската тенисерка Елина Свитолина, која ја совлада американката Серена Вилиамс со 2:0 во сетови.
За крај погледнете какво време не очекува текот на втората половина од оваа работна недела. Времето во Македонија ќе биде сончево и потопло, со мала до умерена локална облачност и слаб ветер, претежно од јужен правец. Во западните делови е можна краткотрајна појава на врнежи од дожд. У индексот ќе изнесува 7. Температурата ќе се движи од 22 до 35 степени. В четврток попладне и во петок ќе бидеме под влијание на влажна и студена воздушна маса од север, која ќе предизвика пороен дожд, грмежи, силни електрични празнења и силен ветер. Локално процесите ќе бидат изразени во форма на невреме. Во петок преку денот ќе дува засилен до силен северен ветер кој на места ќе достигнува брзини над 90 км на час и ќе предизвика значителен пад на температурата на воздухот. За време на викендот ќе превладува стабилно и посвежо време. Со информациите за времето го завршуваме денешното издание на вестите. Јас ви благодарам за вниманието. Со нови информации веќе утре во истиот термин. Станете понатаму со програмата на телевизија Свет. Пријатно.